За годинава се предвидени пет експресни патишта. Тоа се патот Штип-Радовиш, Штип-Кочани, Ранковци-Крива Паланка, Прилеп-Градско и Охрид-Пештани. Сите се во различна фаза. Три од нив се во фаза на тендерска постапка. Објавен е тендерот, се бара изведувач. Сите заинтересирани изведувачи ќе поднесат свои понуди и откако ќе заврши тој процес за некој месец, ќе се избере изведувач и ќе почне градбата. Во таква фаза се патот Штип-Кочани, Штип-Радовиш и Крива Паланка-Ранковци. Значи, за тие три патишта во тек е тендерска постапка за изведувач, градежна фирма која што ќе ги гради, обезбедени се финансиски средства, тоа веќе не е под знак прашање. Еден од овие патишта, Градско Прилеп, веќе се заврши тендерот и се избра изведувач, така што прашање е на време кога ќе почне да се гради тој експресен пат, и останува патот Охрид-Пештани, каде што сѐ уште се во подготовка одредени работи, каде што имаме забавување заради проблеми поврзани со разни барања на услови поврзани со животната средина. Кога тие прашања ќе се завршат, тогаш ќе почне и тендерската постапка и градбата на тој пат. Значи, и за таму се обезбедени средства, и за таму сѐ е подготвено, меѓутоа се отворија од различни невладини организации проблеми поврзани со барања на разни дополнителни услови поврзани со животната средина и затоа таму има забавување и ќе има забавување сѐ додека не се разреши тоа прашање, но се надевам дека во текот на годинава тоа ќе се заврши и ќе започне градбата и таму.